Ајде, како сме, добри сме. Здраво, фанови на кујната на мистер Брент. Светско првенство фудбал е во тек, сѐ повеќе се закувува. Не се знае што ќе биде, како ќе биде, завршува третата фаза уште малку. А вечерва игра Шпанија, европскиот шампион. И у таа чест сме, вечерва со Уругвај игра, значи, у таа чест готвиме нешто специјално, тоест се готви многу долго, затоа веќе го зготвивме, сега ќе ви го презентираме. Еве Шпанија, црвено-жолтото знаме, тука е торото, тука е фламенго танчерката, тука е триондата која се тркала, сѐ повеќе голови паѓаат. Значи, у чест на Шпанија вечерва паеља, нивното национално јадење. Еве како изгледа, да го видите. Значи, се прави само у тава, специјално се пропржува прво кровит, пиперка и црвен домат, после тоа се додава мешан зеленчук, може млада боранија, грашак, морков, ченка и сето тоа на крајот се додава ориз и се додава месо. Е, сега, има три начина на спремање. Едната е морска паеља, таа се прави од школки остриги и од морски плодови, ракови и така натаму. Другата е од пилешко месо само и третата е мешана од пилешко месо и од морски плодови. Како сакате така, ние направивме со пилешко. И еве ви ја паељата, значи, главните состојки кои ја делат и ја прават посебно е тоа што се прави со морска вода. Значи, не се додава сол, него се додава морска вода. Директно чиста од морињата, ако немате, ќе си направите вода и едра сол, ќе измешате, едрата сол е морска сол и ќе добиете морска вода. 1 према 3 оди оризот на варење, значи како што треба, и специјалниот зачин кој е многу битен за паељата е шафранот. Шафран, тоа е, значи, една врста на пиперка што има само у Шпанија, како сув зачин доаѓа и го пожолтува оризот. Гледате како е пожолтен оризот. Значи, и дава одличен шмек.